Добар ден во уште едно издание на ексклузив. Денеска се дружите со мене и Кристина. Четврток ден за Евровизија и секако дека посветивме минути на вечерашниот настап на Тамара, но денеска имаме интересни гости. Нема ништо повеќе да ви откриеме, само поради тоа што треба да останете со нас во следните отприлика некаде 30 на минути. Ексклузив стартува веднаш. Во ексклузив ќе гледате директно од Тел Авив, на само неколку часа пред настапот. Тамара Тодевска со ексклузивно интервју само за нас. Таа ни откри детали за незиниот настап, но и дали се сретна со светски познатата Мадона. Главните актери од представата Макбет, Сашко Куцев, Драгана Лошкова и режисерката Нила Витошевич, гости во нашето студио. Не пропуштајте! Како што кажав, четврток ден за Евровизија, секако посветивме минути на настапот на Тамара Тодевска вечерва, настапува подреден број 17 и секако дека и држиме среќа, а ексклузивно интервју направи мојата колешка, па што зборувавте? Јас многу би сакала да можев да ви се вклучам од Тел Авив заедно со Тамара, но сепак што Тамара ја вклучивме директно во Скопје. Тука дошт, тамо сонце, да видиме како поминуваат, како се подготвуваат и што можеме да очекуваме токму вечерва на Евровизиската експо сцена. Од вторникот Тел Авив е центарот на евровизиските случувања и по првата полуфинална вечер следува втората на која што Македонија настапува или нашата Тамара Тодевска која што ќе на направи на вистина горди со нејзиниот настап токму вечерва. Пред да видиме што ќе направиме и дали ќе одиме во финале, ние искрено стискаме палци. Ја имаме Тамара од Тел Авив да ни каже каква е атмосферата. Здраво Тамара, како се чувствуваш, како во Тел Авив? Имаме втора полуфинална вечер, ние ти посакуваме многу среќа, ама ти долови ми каква е атмосферата. Дечки, поздрав од сончевиот Тел Авив. Се стопивме од топло, али е преубаво. Многу ни е напорно, секојдневно сме на проби, на снимања и на интервјуа, за тоа све биде како што треба, али имаме убава енергија сите, многу сме опуштени, затоа што најверојатно веруваме многу во себе и во нашата песна, и све тоа така како подмачкано. Двете проби кои што ги имавме, па и оваа третата, буквално пред самиот настап вечерва, звучат одлично, изгледаш прекрасно. Како течат подготовките? Дали е се подготвено за феноменалниот настап вечерва? Многу сум задоволна од коментарите од сите страни. Што се однесува до изгледот, за тоа се погрижи Александар Ношпал и Армен Дрмадани. По овој пат сакам да го поздравам мојот другар Сергеј Варошлија, кој што кажа преубави зборови пред некој ден за мене и за мојот тим. И многу сум му благодарна за тоа и за целата поддршка која што ја добивам од сите вас, не само од него. По отварањето на Евровизиската ноќ или Евровизиското лудило на Португаловиот тепих, видовме дека си навистина популярна во Израел. Дали може би право ти ја чувствуваат како конкуренција? Никој не остана рамнодушен после нашиот настап, поготово после првата проба, пошто никој не очекуваше со што располагаме. Никој не знаеше свесни со што располагаме. И сум многу задоволна. Покрај песните кои што влегоа во финалето од првата полуфинална вечер, кои се твоите фаворити генерално на Евровизија оваа година? Имам неколку песни кои што ги подпевнувам постојано. Една од нив е Махмуд, Италија Махмуд, Азербејџан Джингис. Арменија ми се свига нашата соседка од Грција, ми се свига Србија, ми се свига... Тоа е тоа, мислам. Настрана од настапот кој што ќе го имаме вечерва, светските медиуми ми пренесува дека Мадона пристигна во Израел, да не се видовте, да не се сретнавте. Мадона ми се јави преска, рече дека стигнала, имаше проба, саундчек, го поздрави многу Сергеј исто така, и рече дека едва чека да дојде во Македонија кога ќе ја организираат концерт. Тамара, ќе ти се заблагодарам за ово интервју. Ние навистина те бодриме, ти посакуваме многу среќа. Знаеме дека ќе имаш фантастичен настап. Сите наши позитивни мисли се со тебе. И за сам крај во ова вклучување на ексклузив, која е твојата порака до сите гледачи и сите оние кои што можеби ќе гласаат вечерва? Дечки, бидете горди на нас и да не влеземе и да влеземе у финали и да бидеме последни или први, како и да е, бидете горди за тоа што навистина дадовме се од себе. Тие ни беа можностите, толку се можеше. Така што јас само очекувам од вас да ми пратите поддршка, да ми пратите љубов и убава енергија и да пуштате сликички за да гласаат за нас.
надвор од нашата држава. Ве сакам и ве поздравуваме. Мафнете Ајден сега на камерата! Ке ја поздравиме ние Тамара токму тука од студиото во Скопје. Денеска ќе ја гледаме на евровизиската сцена, меѓутоа сега имаме гости кои што веќе ги гледате. Нема да ви држам многу во изненадување, одеше и Форшман, Сашко Коцев и Драгана Лошкова. Добро дојдовте. Во експлозив за прв пат. Се надевам пријатно вие, како се чувствувате? Баш убаво да ви кажам. Како сте изморени лист? 4 месеци подготовки, денеска ќе зборуваме за Макбет. Представата која што е поставена во МНТ. Среќа, ни ги покривте подочњаците. Само што разговаравме со Драгана, се одморили. Драгана, ќе ви каже она за не за јас. Уште ја сонувам представата. Синека, сонував. Како ја играме на мала сцена, зошто на мала сцена играме, имаше во публика само 7 луѓе. Ја сакав да се самоубијам. Зашто викам само 7 луѓе има во публика? Тоа на мала сцена. Не е таа сценографијата и нешто не оди, не ќе се измачи цела ноќ. Веќе почна кошмари. Драгана, дали ти се одмори? А на други, ќе ви раскажам. Ако Сашко веќе има кошмари, не е баш одморен. Па јас исто така не би можела да кажам дека сум одморна. Сега немав кошмари, меѓутоа имам уште потреба да си седам дома, да си молчам. Што се вели да излезеш од улогата на Леди Макбет? Па да си излезам од улогата, едноставно да се одморам, како да кажам. Јас ја не мислам дека сум влегла од улогата и не можам да излезам од улогата. Такво да, нешто според мене не постои. Да. Си имаш, одиш на работа, си правиш проби, после дома си го живееш својот секојдневен живот. Меѓутоа, едноставно тоа те оптеретува, се вложуваш, сакаш да направиш некаков добар успех, да се усогласиш со екипата, да направите заедно нешто убаво. И тоа е тоа што едноставно те вовлекува. Верувам дека веќе сте подготвени, но колку време ви требаше за тоа? Па представата се работеше 4 месеци точно, но не значи дека 4 месеци работевме цело време активно, зашто се поклопија во меѓувреме, имавме доста и снимање, па имаше мали прекини. Јас снимав и серија и филм, останати од дел од екипата, па имаше мали паузи, па потоа имаше проблеми со Министерство за култура, со средствата кои што доцнеа многу, многу за доцнеа. Представата требаше да има премиера негде после 27 март прво беше за ден, светскиот ден на театарот, па потоа ја одложувавме. Стигна на 9 мај. Стигна на 9 мај, дури победа над фашизмот. Или денот на Европа. Светски битен ден. Дали денот на Европа. И заради тоа, но сепак еве да кажеме дека 3 месеци активно се работеше. Таа представа, рачунете, последните месец дена сме ја играле секој ден, а некојаш дури и по 2 пати. Е, тогаш јас тогаш ја сонува. Да, исто нешто вака. Дури бевме полудени. Кошмар како на Сашко или во некоја поблага варијанта. Па кога почнаа тие ефекти да влегуваат крв, кога почнавме да ја пипаме крвта, ножевите, да. Буквално да соживуваат. Да, да, буквално тоа нонстоп го сонував како кошмар, како нешто да се случува. Крв на рацете и така. Да, да ве прашам јас првен за Нела, таа требаше да биде присутна тука, меѓутоа оправдано ќе е одсутна, ќе ние ќе оправдаме, да, на вистина не можеше да дојде, се извинува и таа, се извинуваме во нејзино име. Не беше возможно во некоја друга прилика или ќе дојдете вие кај нас на представа, па пред представа. Може, кога сме ќе представите, да ве прашам и двајцата како помина премиерата, како сте задоволни од одзивот на публиката, знам дека репризата беше распродадена. Па до сега репертуарот на МНТ ретко да нешто не е распродадено. Премиерата беше стварно беше препълна една таква еуфорична атмосфера, посебно еден притисок имав кај мене, зашто е многу одговорна улога, многу одговорно големо дело и некако целиот тој товар на целата екипа како да падна врз мене и некако дури јас не помтам како сум ја одиграл представата за разлика од премиерата, за разлика од првата реприза каде што веднаш тие некои сили во воздухот ги нема и само си во тој свет таму играш. Играш сигурно многу подобро. Може да не е тоа толку подобро, колку што е посвесно. Да. И ако после прва реприза, лактот сум си го скршил, овде не можам да се потпрам, овде бев, еве, уште сум растечен, целиот, ама уште, предходно имав после Котини, ама после оваа изведба, викам, добро е Сашко, не играш за награда, а тоа не играш за награда е смешка од лани, ничија земја на театарскиот фестивал во Еден Черендрински во Прилеп, ја доигравам представата и после представа, на кај дома тргаме со кола, викам, бе, што, во кав ми беше овој прст? Јас сум си скршил прст на представа. А не си почувствувал ништо од еуфоријата и од... И носев овакво, бев да го снимам, и после кога ја добив наградата за најдобра главна машка улога и рекој па добро ве па се пак па значи гледа вредеше да се исплатало. Така, а Драгана ќе каже за
незината чувство за може да, да видиме. Имаше ли ти трема да. Пред премиерата, како за тебе помина, се сеќаваш ли на премиерата? Не, се служувам дека тој притисок што постои за премиерната изведба е навистина голем и многу често се служувам дека после изведбите се многу порелаксирани и поавтентични. Меѓутоа, мене ме изненади реакцијата на публиката, зашто јас не бев сигурна колку ќе помине добро материјалот кај публиката, зашто е навистина тешка представа. Од сцена во сцена се влегува во некоја потешка ситуација. Репликите кои што се изговараат станува збор за убиство, за предаство, за некои тешки теми. Не знав тоа колку публиката ќе сака да го гледа и како ќе го прими. Навистина сум изненадена од тоа колку добро ја следеле представата, колку се им било јасно, колку го следеле текстот, затоа што станува збор за Шекспир, станува збор за стих. Меѓутоа, реакциите на публиката беше дека представата, текстот, приказната се се следало многу добро, што многу ме радува. Јас се освестив кога згрме, кога се изгаси светлото, пошто представата во еден здив се игра, дури нема каде аплауз да даде публиката после некоја сцена, и само кога се изгаси последното светло, кога згрме аплаузот, и тоа што се освести. Тоа што се освести, да. Баш згрме некако, тако збор употребува. Станува збор за трагедија на Шекспир, една од неговите најголеми 4 трагедии. Станува збор за многу комплексна тема и комплексен лик. Буквално за тебе, Сашко, колку беше тешко за ти да се подготвиш? При тоа прочитав дека кога ти била понудена улогата, буквално си се размислувал да прифатиш. Па да, секако, затоа што е многу големо дело и некогаш е подобро да не го одиграш, ако не си подготвен, него да го одиграш и да се лизнеш. Сметаше дека не си подготвен? Не, не, само ми требаше еден ден да размислам до каде сум стигнат со моите актерски способности, так. Со моето актерско искуство низ годините, што немам на репертуара во момент, што не сум одиграл, и реков да, ова ќе го правам и ќе влеземе до крај со ова и мислам дека стигнавме до еден на вистина резултат на едно заведно ниво. До сега не немавме можност да присуствуваме, но Кристина сигурно... Да, јас ми ќе слушнам со вистина прекрасни коментари. Изведба, значи, траја 2 часа представата буквално во еден здив. Се игра, а и се гледа. Да. На првата реприза, дури не можев, на крајот кога умираме, не можев да станам, се запали светлото и почнам плаус, почнам да се поклонува. Однака ми требаш да се издишам, за да излезам од сцената, за да после се вратам и да се поклонам. Се пара ли карта повеќе? Има ли гратиси? Гратиси нема. Тоа е нашиот синдром, стандард да се барат гратиси, меѓутоа добро се научивме дека... Мислам дека во последно време не е... Некако е многу сменето тој момент. Од времето, кога дај ме некаја карта. Не, едноставно само ме прешуваат луѓе што игра, кога игра и само ги препраќа мната.мк, мната.мк и веќе многу трае представата? 2 часа. 2 часа. 5-10, како беше? 2 часа и 15 минути. 15, така беше? Да, 2:15, да, точно, 2:15. Вие сте главните ликови во Макбет. Сопружниците. Односот, да, сопружниците. Односот, всушност, на Леди Макбет и самиот Макбет е еден од најанализираните и во литературата, меѓутоа, ете и во овие односи кои што ги имаат. Кажете ми, каков е вашиот однос? Како вие се навикнавте еден на друг? Битик, јас се Драгана зборував и ти ми постучи дека ова е втора представа каде што играте вака со Сашко, да речеме, главни улоги. Втора представа каде што сме директни партнери, јас така мислам, каде што имаме заедничка сцена, сме играле во повеќе представи заедно. Мислам дека Фигаро имаме заедно сцена, во Оваја не се сеќавам на моментот на некоја друга. Па јас има доста престои поминале, па не може да премотаме назад колку биле. Како, Драгана, ти ќе го опишеш еве односот? Односот меѓу нас двајцата или односот... Да, на сцена, колку на вас ви беше тешко да влезете во ликовите, колку беше тешко да се навикнете, бидејќи станува збор за навистина едно тешко дело? Добро, сега ние сме колеги кои што работиме во еден инстансабл долги години, така многу долго се познаваме. А затоа јас не знам никогаш како да зборувам за тоа како влегуваш во ликот. Значи, имаме текст. Текстот дава сам по себе некои задачи. Во текот на процесот режисерот задава задачи и веќе кога ќе почнеш да ги да пробаш или да ги исполниш тие задачи, веќе го градиш ликот. Значи некоја магична врата сега влегува во ликот. Јас барам лично не сум почувствувала, можеби има некој што тоа го прави. Тоа е занат и работа.
седнуваш, го сработуваш. Јас тоа така го доживувам. Јас го споредувам често како... Јас отидов еднаш кај мојата сопруга, таа беше трета смена, на работа на ургенте, на клиник. Так. Отидов таму, тука имаше повредени, крв, снимање, таа радиолог, нешто се случува, некаков хаос. Јас се потресов, не можев дома отидов. Тоа за нив е работно време. Така. Тоа за и работни задачи, да, исто така како да и за вас. Тоа е работното време, јас доаѓам, ми треба време. Некогаш на вистина тоа што вика да не можеш да влезеш во лик, тоест не можеш да отидеш во тој другиот свет кој што го носи тој лик. Едноставно е потешко тоа да се направи. Но овде да, требаше поголема енергија, да кажеме, во представата и воопшто и самата представа која ќе почне. Првите 5 минути играш, но тоа уште не, уште сум јас Сашко и еднаш почнуваат буквите крш, почнуваат да отпадјат и доаѓа еден нов свет, еден нов лик кој што го живе тој живот кој што е напишан од Шекспир. Замислете пред 500 години е напишан како да е денеска. Значи, како односите, така, да? Како респондира со општеството во кое живееме денеска? Како што кажа Стана Гуза, трагедија пред многу години. Да. Ако разкажеме приказната, тоа е за една болна амбиција кај еден човек, но и кај неговата жена. Тој има дилеми дали тој сака да биде крал, кој секој сака. Да. Човекот сака да биде негде најгоре, но како да стигне до таму? И Вилјански го убијам. Не, имам дилеме, нема да го убијам. Ке го убиш, вика, уби го. Ти не ме сакаш, значи, ако не го убиеш. Ти зар се плашиш тоа да го направиш? Кој се плаши? Јас се плашам. Ајде, и го убива. И одеднаш доаѓа на врвот и таа вели се поарчи се, а не се доби ништо. Има еден стих таков. Одеднаш врвот ти станува небитен затоа што почнува да те јаде твојата мисла и твојата грижа на совест, почнува да се да не ја раскажуваме целата. И на крајот сепак тоа е еден човечен лик кој што од извалканите раце од крв на крајот полуде. И мислам дека и... тоа може да се протолкува и во денешното општество без разлика што е представа или литературно дело создадено пред 500 години. Па да, човечките односи се уште траат, за жал. За жал се истите внатре човечки и меѓучовечки односи. А ние се смеевме на проби дека да не беше жена му на Магрет, он уште ќе си тераше, ќе си беше жив, ќе си беше на некоја висока позиција, ама она го натера. Споменавте дека секако е тешка трагедија, воопшто да се соживее човек, да се изглуми, колку е тешко е да се биде во едно дело на Шекспир. Трагана, колку е тешко да се обработи вакво дело? Такви големи автори, како што е Шекспир, како што е Чехов, тие со својата величина и со бројот на изведби, односно луѓе кои што се зафатиле да ги прават и да се изведуваат низ секаде низ светот, прават еден притисок и префрлаат една одговорност. Така. Се разбира дека кога ќе се зафатиш да го работиш Шекспир, некако чувствуваш некаков страф и некаква одговорност. Дали нешто ќе направиш ти што нешто ќе ги надмине другите што ги работеле тоа, туку дали ќе бидеш на едно ниво за кое што некој ќе рече добро, еве ова е Шекспир на вистина. Меѓутоа можеби е добро да му се пристапува како и на секој друг проект, како на секое друго театарско дело, како на секој друг текст и едноставно чесно да се изработи и мислам дека тогаш ќе се добие резултат кој што е автентичен, а дали на некој ќе му се допадне или не, тоа е веќе прашање на вкус, секогаш е прашање нормално, на вкус. Нормално. Сашко, зошто треба да дојдат да погледнат Магбет? Да погледнат Магбет, затоа што сигурно се сретнале низ годините со ова дело, затоа што е лектира, не се сеќавам за која година беше, втора или трета, може и четврта, во средните училишта, сигурно се сретнале со ова дело да видат оваа постановка и оваа визија, ова читање на Нела Витошевиќ, да видат еден посовремен израз, по-различен од доста представи кои што се на овој репертуар, да видат едни млади актери, имаме некои десетина млади актери, некои дури уште се и студенти втора, трета година, рамо до рамо со поискусните актери и да видат уште една представа во Македонскиот народен театар. Следната представа е на 28 28. Потоа ги најавиме во јуни, МНТМК
следете. Мислам дека во јуни има уште една изведба, па потоа сме на фестивалот Војдан Чернодрински. Во Прилеп, го заборев датумот кој беше? 7 јуни беше, така. И потоа тука некаде 25 јуни веќе завршува репертоарот, се подготвува нова представа. Веднаш почнува да се подготвува нова представа. Вие сте фул, значи напорно се работи. Да, напорно се работи, да. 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 Цело време и потоа од 1 септември со нови сили, освежени. Да. Со нови представи, нови сили. Драгана, да. Што е она што го подготвуваш по Макбет, кој се представите на кој што работиш, нешто да не откриеш, може би имаме снимање серии, филмови, Сашко истото прашање и за тебе, мисли го одговора. Да. Јас во моментов немам некој следен проект. Mm-hmm. Репертуарот што е во мната на мојата матична сцена, полека ќе се одмарам од Макбет и така. Сашко? Понатака е секој дневија. Некој филм, може би, серија? Па, да, еден филм сега најтазе ми израдува. Филм на Кристијан Ристерски. Не смеем повеќе детали да откривам. Ке се снима најверојатно некаде по средина на септември, почнува снимањето. Интересна урбана приказна. И се снима една серија Летово, за која што сум многу среќен што ја добив улогата. Исто не смеам. Ништо не смееш да ни кажеш. Не знам зошто нема да ви откривам, зашто ќе го имате продуцентот како гостин, мислам вечерва дека се случува тоа. А тогаш ништо не откриваме. Ќе открие повеќе детали. Па сите овие премиери повторно вие ќе ни дојдете на гости. Да. И така некако ќе направиме. Јас сметам дека доволно најавивме се, освен ако нешто сакате да дадете. Беше ми драго. Не, доволно е самото наше гостување и самата ваша покана, ми е многу драго што. Нас е многу драго дека дојдовте. Дека дојдовте, да. Канал, сега... вие рачунате, да, 4 гратиси имате за 28. Не почестивте со присуство, е ви со карти, обовезно. Кристина, одиме? Одиме? Одиме, готово. Стефан, ти само размисли кога ќе земеш. Па тебе нормално, па тебе. А уште двете? Аха, добро ќе земам, бете, јас помислив да идеме како водителски пар. Добро, ајде ќе размислам за оваа понуда. И сега да ве прашам, ја видовте Тамара, ни се вклучи од Телавив, Праут ја слушнавте ли, ви се допаѓа? Да, посекако дека ми се допаѓа. Што мислите што за мене? Тамара е првиот пат. Еднаш пред 10-тина години кога ја слушнав Александар Митевски во студио, тоа беше една реклама, мислам за Angels Cafe. И му викам, Александар, кај најдоваа Црнкиња? Не Црнкиња, бе, Тамара. Тоа беше само рекламче, онакво аудио, некоја песна беше. Што е најневеројатно од вас што го имаме моментално овде. А тоа, колку поени ќе освои, што тоа веќе е друго. Тоа не е битно. Битно е. Не е ни политика. Едноставно е бодување, гласање, тоа не можеш да го победиш. Јас лично сметам дека после неколку години на вистина имаме кандидат од кој можеме да очекуваме висок пласман. Па и јас така мислам, да. Што мислиш ти? Секој. Па, јас исто така се слагам со, се извинам, се сложувам со Сашко. Добро, тука се занесов, не сме Шекспир, можеме. Се занесов, да. Дека не сум дома. Се чувствува дека сте... Да. Се сложувам дека е извонредно талантирана и една од најдобрите наши пејачки. И што е исто така многу битно, сметам дека од тоа што можам да видам е дека е пејачка, односно изведувачка, која што лесно ќе се справи со тремата, баш ја доживам како многу самоуверена и мислам дека тоа е многу битен додатен фактор за да испееш добро пред толкава огромна публика. Да, исто се сложува да го кажам, таа е многу пргава по карактер. Така. Има таа сценска дрскост, ние што ја викаме, не е она негативна дрскост, таа сценска дрскост за која што нема проблем за таму. Па ќе видиме, да се надеваме. Ние се надеваме на финале. Па после Калиопи заслуживме после толку години едно финале, па и со право да биде една од поубавите песни што сме ги пуштиле на Евровизија. Ке ви се заблагодариме повторно што бевте, драго ни беше што бевте гости во ексклузив. Секако дека ќе бидеме на следната премиера на Макбет, ќе се видиме повторно тука. Ќе се видиме пак, ве. Ви благодариме што дојдовте. Благодарам и вас на поканата. Ви благодариме и на вас гледачите што не стеревте овие 20 минути. Верувам дека уживавте во разговорот од овие маестрални актери. Останете со програмата на 1 ТВ, следува Сергеева Рошлија и неговите модни критики. Чао! Чао!